Коалицијата Сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници, во соработка со ЛГБТИ Центарот за поддршка, во Битола ја промовираа онлајн платформата за пријавување случаи на насилство врз ЛГБТИ заедницата. Покрај тоа, во Битола се спроведуваат активности и за децентрализација за ЛГБТ правата. ЛГБТИ заедницата воопшто во Република Македонија многу често е жртва на дискриминација, насилство од омраза, говорна омраза, па и сѐ повеќе семејно насилство, особено кај младите ЛГБТИ лица кога се во процесот на coming out во својата тесна, во својата средина. Меѓутоа, во последно време сѐ повеќе и повеќе активности се случуваат во Скопје. Можеме да заклучиме дека во последниве години, особено во Скопје, осеќаме некаква промена, можеби не промена од страна на институциите и она што се однесува на легислатива и политики, меѓутоа промени од типот на сѐ повеќе активности, сѐ повеќе активизам, сѐ повеќе солидарност и поддршка. Во последните 15 години до Народниот правобранител се поднесени повеќе од 48.000 претставки, од кои по основ на дискриминација се само 346 претставки. Од ваквиот број на поднесени претставки, логично би можело да се заклучи дека во Република Македонија дискриминација скоро и да не постои. Но од друга страна, сите ние сме свесни, не само присутните на овој настан, туку и сите граѓани во државата, дека во Република Македонија, за жал, дискриминација има, и туку како најгруб начин на повреда на човековите слободи и права. Целта за формирање на платформа од ваков вид е да може полесно да биде пријавен било каков вид на насилство. Направивме оваа платформа како лесна форма, пристапна форма, достапна форма за секое ЛГБТИ лице да седни, не откривајќи го својот идентитет, име, презиме и слично, и да го пријави случајот, за да знаеме, за да добиеме една мапа на насилство и дискриминација која се случува врз ЛГБТИ луѓето и да направиме анализа на кој основ најчесто и на кое место се случува тоа насилство. Платформата претставува јавно достапна алатка, која содржи информации за постоечките заштитни механизми, како и за достапната правна и психосоцијална помош.